Ковани монети, бокали, пехари, златни и бронзени апликации, дијадеми, чаши и чини од керамика се само дел од археолошките пронајдоци од локалитетот Исар Марвинци. Ископувањето, кое траеше два и пол месеци, било поделено на два сектора. Од локалитетот биле истражени југозападната гробница и Лисичен дол. Со некрополите кај Исар Марвинци може да бидат задоволни музејските витрини и музејските депоа, како и стручните луѓе од областа на археологијата, кои што ќе имаат материјал за презентација на македонското културно наследство на светските конгреси, на симпозиуми. Спалувањето на телата на покојните е карактеристичен начин на погребување за југозападната гробница, која датира од четвртиот век пред нашата ера и петиот во новата. Кремирањето е ретка археолошка појава на овие простори. Пронајдена е и вкопана гробница. Во Лисичен дол најстарите гробови се од 10-тиот век пред нашата ера. Ние успеавме да отвориме 5000 квадратни метри и за овие два и пол месеци да откриеме 400 гробови. Некој што работел археологија знае дека 400 гробови се работа за 5 години. Оваа година за истражувањата на археолошкиот локалитет Исар Марвинци се одделени 5 милиони денари од буџетот на владата.